Кафебар, хотел, ресторан Милениум ви представува. Драги наши звезди, добродојдовте во уште едно издание на вашиот омилен, гламурозен и секаков фешен магазин. Погледнете што се ви подготвивме за денес. Сигурно се сеќавате на песната и се уште ја пеете. Коза ем хепи, така. Мегутоа, може ли најсрегната песна на светот да се направи да биде тажна? Погледнете. Токму на тој предизвик одговорил францускиот музичар и режисер Вудкид, кој направил тажен ремикс на Фареловиот мега хит Хепи. Наместо веселиот ритм на кој заигруваме секогаш кога ќе го слушнеме, тој оваа песна ја направил на сосема поинаков начин, давајќи испротивно знаење и тежина. Вудкид инако е познат по успешното режирање на спотовите на дел од големите музички звезди, како Кейти Пери, Ријана и Лана Дел Рей. Оваа тажна Хепи сигурно ќе продре во вашата душа, а Фарел и понатаму стрикно го држи врвот на билборд листата веќе петта недела поред. Погледнете реакцијата на Наоми Кендел за насловната страна на Vogue, на која беше Ким Кардашјан. Веќе 28 години сум во модните води и кога добивате насловна страна, тоа за вас е чекор понапред во кариерата. Доколку Ана одлучила дека тие двајца треба да бидат на насловна страна, нема што да зборуваме, изјавила Наоми. Топ моделот Наоми Кендел имала шанса да се изнасмее за најновата насловна страна на списанието Vogue. Водителите на утринската програма разговарале со манекенката и ја прашале што мисли за насловната страна која го поделила светот, а Наоми кратко одговорила «немам коментар», а потоа почнала неконтролирано да се смее. Кога нејзиниот напад на смеа престанал, таа продолжила да зборува. На прашањето дали смета дека Ким и Кейни не ја заслужила ова престижна насловна страна, убавицата возвратила со многу дипломатски одговор. «Тоа се ваши зборови, не мои, јас сум политички коректна», изјавила Наоми. Започна 9-тото издание на модниот викенд во Скопје, кој ќе се одржи до 6 април на неколку локации. Со моден перформанс се представи ателјето Hard to Explain. Дизајнерките Катерина Попева и Марија Дацевска од ова ателје прикажа вкупно 20 креации од најновата колекција наречена Раскажувачок за актуелната сезона. Моделите беа презентирани низ моден перформанс, попратен со звуци на виолина и раскажувач, кој ја раскажа за инспирацијата на двете дизајнерки. Главната цел на оваа колекција е низ перформанс да се раскаже на посебна приказна за градот Скопје, кој погледнат од очите на авторите на оваа колекција е сместен на калдрмата во чаршијата и живее една своја посебна бајка. Колекцијата е составена од фустани из долништа изработени од природни материјали, памук, свила и претежно во сива, виолетова, крем и зелена боја. Знам дека уште од сега мислите што да облечете за викендот. Погледнете ги звездите и слободно копирајте нешто од нивниот стил. Драги наши звезди, тоа беше се за денешното издание на оваа емисија. Секако многу повеќе содржини во утрешното. Се гледаме. Чао, чао.